Пожарникарите од територијалната противпожарна единица и денеска се обидуваат да го изгаснат целосно пожарот на градската депонија. На пожарникарите им помагаат и вработените од јавното комунално претпријатие Дервен. Депонијата е запалена од околните стрништа, вели градоначалникот Чадиев. Не е запалена натре депонијата, значи стрништата што се палени од страна на индивидуалните земјоделци допринеле со помош на вчерашните временски прилики да влезе пожарот и во депонијата. Пожарот е локализиран од страна на противпожарната единица на Велес, меѓутоа со оглед на количината на смет што има таму, тешко се гаси, меѓутоа не се шири пожарот. Значи, континуирано се на терен и противпожарните единици, континуирано се на терен и вработените на јавното комунално претпријатие на Дервен, значи континуирано се гаси со големи количини вода. За да се изгасне пожарот, од утрово екипите започнаа да вршат и затрупување на депонијата. Мали се шансите денеска пожарот да биде целосно изгаснат. Не верувам дека денеска ќе се смири ситуацијата, се смалува, може и самите да видите, меѓутоа огромен е пожарот. Тлее, има голема количина на отпаден материјал, кој што е дел од него и запаллив материјал, значи лесно горлив материјал, во сегментот пластика, шишиња и така натаму, текстил и сето она што е таму фрлено од страна на јавните служби, складирано, односно од страна на јавните служби, ние очекуваме тек во текот на утрешниот ден да се санира целокупниот пожар, да се покрие цело, веќе работат неколку булдожери, веќе од приватните компании земавме, ни притекнаа во помош со своја механизација. Од локалната самоуправа апелираат до граѓаните да бидат исклучително внимателни, со оглед на тоа дека причината за пожарот и овој пат е човечки фактор.